Фудбалската федерација на Македонија започнува со голема донација, а во која ќе бидат опфатени 72 клубови од Третата македонска фудбалска лига, кои ќе добијат околу 1400 фудбалски топки, а 140 младински екипи од Суперлигата, Втората и Третата младинска лига ќе добијат повеќе од 3000 фудбалски топки. Со оваа донација од страна на Фудбалската федерација на Македонија, секој клуб обезбедува неопходна опрема за тренинг, но и за натпреварите, а со цел да имаат подобри услови и напредок на младите фудбалери. Како што велат од Федерацијата, оваа иницијатива е дел од континуираните заложби да се обезбедат еднакви можности и квалитетни услови за сите клубови, без разлика во кој ранг на натпреварување учествуваат. Ваквите донации ќе продолжат и во иднина, а во декември ќе следува уште една донација на опрема за младинските тимови, како дел од планот за поддршка на младинските категории. Претходно, Фудбалската федерација на Македонија донираше околу 2000 фудбалски топки за сите општински фудбалски сојузи, додека пак клубовите од Првата македонска фудбалска лига добија по 30 фудбалски топки.